Во Штип денеска се гласаше и во казнено-поправната установа затвор. Избирачкото место за лицата кои издржуваат казната затвор беше отворено во 7 часот. Председателот на избирачкиот одбор на местото во затвор Штип, Борис Карлански, вели дека изборниот процес се одбива без никакви проблеми. Гласачкото место беше отворено во 6 часот, просторите беа средени и гласањето започна во 7 часот. Имавме гласачи од 42 општини и до 11 часот гласа 51 гласач од вкупно 233 на гласачките списоци. Гласањето протече во добра фер атмосфера, немаше никакви проблеми. Карлански вели дека на осудените лица им било дозволено да гласаат со валидни лични карти и пасоши, а од оваа година со дозвола од Државната изборна комисија и со домските легитимации. Немавме никакви проблеми, имавме само некаде двајца гласачи со важечка лична карта, а ги немаше во гласачкиот список. Само тие две забелешки ги имавме и ги ставивме во дневникот, а потоа и во записникот за гласање. Преседателот на избирачкиот одбор вели дека мирно се спроведуваат изборите во затворот во Штип. Изборите завршуваат во 19 часот, кога и ќе биде затворено гласачкото место. Пошто гласачките ливчиња ќе бидат испратени во општините на кои им се адресите на живење на осудените лица.